Нашата визија е луѓето да ги изградуваат и да ги користат своите потенцијали, да создаваат квалитетни производи и да нудат квалитетни услуги не само за локалниот, туку и за европскиот, за глобалниот пазар. За да се достигнат овие вредности кои се основа на просперитетот на секоја нација, неопходно е развивање на предприемачкиот дух. Со цел да ја оствариме споделената визија, ја изготвивме стратегијата за предприемачко учење во Република Македонија 2014-2020 година.